Со порака за единство и солидарност излегува министрите за надворешни работи на земјите од Западен Балкан и земјите членки на Европската Унија на поширокиот регион на вториот Солунски министерски форум, што се одржа преку видеоконференција на иницијатива на министрите за надворешни работи на Македонија и на Грција, Никола Димитров и Никос Дендиас, за силување на координацијата и соработката, за ефективно справување со пандемијата на COVID-19 и намалување во најголема можна мерка на социјалните и економски влијанија во регионот, стои во заедничката изјава на шефовите на дипломатиите на земјите од регионот. Пандемијата на COVID-19 ја покажа на најсуштински начин важноста на координиран пристап, соработка и солидарност со цел ефективно решавање на глобалните предизвици и закани. Регионалната соработка и соработката меѓу Европската Унија и Западен Балкан е важна во овој момент со цел да се надминат предизвиците од тековната јавна здравствена криза. Европскиот комесар за проширување Оливер Вархеј, кој учествуваше на видеофорумот, оцени дека Западен Балкан и Европската Унија треба да работат заедно за да се подготват за можно и постепено отворање по воведените рестрикции. Сакаме да им се придружиме на нашите партнери од Западен Балкан на мапата на патот кон Европската Унија што се однесува на постепено укинување на ограничувањата во областа на патувањето, деловното работење и угостителските услуги со почитување на здравствената ситуација. Безбедно враќање на транспортот и билатерално и регионално поврзување преку зелени ленти, што ги поврзува земјите од Унијата и Западен Балкан и постепено отстранување на сите административни пречки за протокот на стоки и патници, се заложија шефовите на дипломатиите. Беше поздравена одлуката на Унијата да мобилизира значителен економски пакет од над 3,3 милиарди евра во корист на Западен Балкан за решавање на кризата со COVID-19. Во наредниот период да видиме како постепено да се отвараат границите, а при тоа тоа да не наштети на националните напори на јавното здравје. Во овој момент, со оглед на неизвестноста со здравствената состојба, не беше зборувано за конкретен датум. Десетте заклучоци што ги донесоа министрите се однесуваат и на стратегиското партнерство меѓу Европската Унија и Западен Балкан, на здравствениот и туристичкиот сектор и транспортот, на регионалната соработка како и почитување на индивидуалните права и слободи, независните медиуми и борбата со ширење на дезинформациите. Оваа министерска видеоконференција беше продолжение на собирот на високо ниво што се одржа во Солун во февруари годинова со учество на високи представници на Европската Унија.